Еден од нив е и личниот контакт кој што и досега го има претседателот на владата. Јас и јавно кажав дека има и динамика на средби со дел од семејствата заедно со претседателот на владата. Дали државата и владата, чија обврска е да работат, да помогнат во секој еден сегмент, го прави тоа? Да, можам со сигурност да ви кажам дека целиот фокус кој што го имаме е насочен кон. Да, тоа е на владата обврска да помага, да се јавува, да контактира со луѓето и се тоа. Да, точно, тоа е обврска. И ајде да видиме сега дали вие се будете контактирате, им помагате на луѓето. Од владата рекоа дека кабинетот на премиерот е во постојан контакт со семејствата. Може ли да Само ќе му се насмееме. Само ќе се насмееме. Освен писмото од премиерот, друго немаме. Пак лажете. Јавно се бламирате на јавна сцена. Лажете. Се има сретнато со два-тројца. Со два-тројца до пет луѓе највеќе на тајни средби. Ама не е работа да се видиш само со четири-пет души, треба да се, значи, таму се засегнати 62 засегнати семејства на загинати, 200 на повредени, значи тоа се 262 семејства. 200 се, тоа се 400, 500 луѓе. И како се тоа не е политизирање, ама политизирање било тоа што луѓето го пцуеле премиерот. Зошто е тоа политизирање? Политизирање.